Оваа година по трет пат ја организираме манифестацијата Самун ем татлија, манифестација која што еве прерасна во традиција. Ако првата година беше еднодневна, еве од минатата година и оваа година манифестацијата е тродневна, по однос на посетата која што имаме, по однос на продадените самуни, продадената татлија, односно со еден збор направивме манифестација која што е гордост на секој еден радовишанец и секако гордост на градот Радовиш. Така, спомнавме дека доаѓаат наши граѓани од цела Македонија, посетуваат. Во минатата година имавте колку продадени парчиња сомун и татлија? Па да, бројките од минатата година говорат дека некаде околу 25.000 самуни се продадени и некаде околу 1000 килограми од татлијата. Оваа година очекуваме, еве, оваа бројка да биде надмината и во делот на самуните и во делот на татлијата, со оглед на она што, еве, ние како општина, како главен финансиер на оваа манифестација, во соработка со Здружението на граѓани Смарт Спот, го нудиме како програмска содржина, секако и сите тие угостители кои што ќе се дел од оваа манифестација, ќе се потрудат максимално да понудат квалитет во делот на традицијата, во делот на кулинарството, самунот и татлијата, и со оглед на метеоролозите какво време предвидуваат, еве, и денес и утре и во текот на неделата, очекувам дека ќе имаме добар повод, добра прилика да секој еден граѓанин на Република Македонија викендот го искористи, да дојде во Радовиш, да ужива во програмата, да вкуси од прекрасните специјалитети и секако да ги разгледа убавините на нашиот град.